Господа милост. Разговараме со господинот Кирос Панджев, поранешен член на Националниот социоекономски совет. Господин Панджев, кажете ни што значи ваквото тело? Идејата за формирање на економско-социјален совет на со центар во општина Кавадаци е секако за поздравување и подолго време се работи на ова и е прв ваков економско-социјален совет во републиката, во Република Македонија. Има огромно значење затоа што ќе покрива, ова ќе биде регионален економско-социјален совет со седиште во Кавадаци, ќе покрива 4 општини: Димир Капија, Неготино, Росоман и Кавадаци. И во тој трипартитен диалог ќе се решаваат многу проблеми кои што се значење на граѓаните на општините кои што влегуваат во овој трипартитен економски социјален совет. Пред се синдикатите ќе ги практицираат да ги постават основните прашања кои што се засегнати во самото функција на работењето. Работодавачите ќе имаат можност флексибилно да разговараат со синдикатите и да излеваат по пресет на одредени прашања и со тоа што на тој економско-социјален совет ќе се расправат прашања кои ќе им помогнат на работодавачите да направат помалку шкарт, да попрофилдабилно работат, да имат напредни идеи со посебни нови технологии и така натаму. Додека локалната самоуправа ќе има една развојна компонента која што е многу значајна сега со приближувањето кон Европската унија, затоа што сите фондови кои што треба да доаѓаат, сите пари од фондовите кои што треба да доаѓаат од Европската унија се поврзани со проекти кои што треба да се на некој начин разгледуваат на овие трипартитни разговори и со тоа ќе се постигне еден регионален развој со финансиска поддршка. Тоа е отприлика вака, канцеларијата е отворена 3-4 месеци, може сите мали и средни, посебно мали и средни предпријатија да се обртат, да ја посетат, да дискутираат околу своите барања, потреби, поврзување на со бизнис заедницата во Македонија, надвор од Македонија и така натаму, да се барат линкови со одредени институции во државата или линкови надвор од државата со бизнис заедницата, ќе се помага на ниво на воспоставување на еден диалог со тие партнери, за да може да се дојде до едно попрофитабилно работење во предпријатијата. Секој дека канцеларијата ќе има можност да дава и своји сугестии, препораки и така натаму, меѓутоа на трипартитниот диалог ќе се воспостави една корелација меѓу сите три заинтересирани страни во кои што ќе се расправат најсуштинските проблеми во општината и со тоа ќе се постигне една развојна компонента.